Затоа упатувам уште еден апел до градоначалникот Дијанин Цел. Добро да размисли пред да го предложи повторно неговиот фаворит за председател на Советот на Општина Струм. Ова е прва и последна точка што коалицијата ја гласаше од добра воја. Доколку не бидеме сериозно сватени и не биде позитивно одговорено на нашите барања, тогаш градоначалникот нека си најде советници да му ги гласат неговите точки. Колку се исполнат некои услови да се гласа председател на Совет. Тие услови се и исполнати и дел треба да се исполнат во наредниот период. Не сакам сега овде јавно да кажам што... Кои се условите одредени во работување? Не, да кажам, не се работи за проекти. Место за разговори и преговори може да има, но не и за местото председател на Совет. Тоа треба и мора да припадне на коалицијата заедно за Струм. Нашиот став го искажавме на комисијата, каде што не беше присутен колегата, а тоа е јасен и прецизен. Дека ќе го гласаме кандидатот предложен од ДПА. Место за разговори и преговори може да има, но не и за местото председател на Совет. Тоа треба и мора да припадне на коалицијата заедно за Струм. Нашиот став го искажавме на комисијата, каде што не беше присутен колегата, а тоа е јасен и прецизен. Дека ќе го гласаме кандидатот предложен од ДПА.